Црниот дроб е најголемата жлезда во нашето тело и е единствениот внатрешен орган кој има моќ на регенерација. Болестите на црниот дроб се честа причина за смрт, па затоа треба да се свати сериозно во текот на животот. Секојдневно извршува бројни, сложени и важни функции во нашите организми, за да не одржува живи и здрави. Има клучна улога во преработката на храната што ја јадеме, во процесот на детоксикација, не штити од штетно влијание на бројните токсини на кои сме изложени. Хемиски произведените лекови го оптоваруваат црниот дроб, бидејќи се туѓи и неприродни материи за организмот, па затоа се препорачува земање на сурутка при овој вид на терапија. Сурутката е богата со протеини, витамини, аминокиселини, ензими, минерали. Спречува деминерализација на органите и коските. Минералите го одржуваат тонусот на клетките и спречуваат висок крвен притисок, мозочен удар и срцев удар. А протеините ја спречуваат остеопорозата, го регулираат холестеролот, ја зголемуваат мускулната маса, го зајакнуваат имунитетот, го намалуваат стресот и, што е најважно, го регенерираат црниот дроб. При спроведување на терапија за регенерација на црниот дроб со помош на сурутка, потребно е да се пие сурутка дневно од 0,5 до 1 литар во подолг временски период, при тоа избегнувајќи мрсна храна, алкохол, цигари и сите други отрови и субстанции кои го оштетуваат црниот дроб. А за да се постигне најдобро и најбрзо можно заздравување, пожелно е во исто време редовно да се користи младо сирење во исхраната. А најдобро е да се јаде за појадок на празен стомак. Сурутката се препорачува и за слабење, бидејќи протеините од сурутка промовираат губење на тежината и ја зголемуваат мускулната маса. Освен тоа, даваат чувство на ситост, бидејќи го зголемуваат нивото на хормони кои го намалуваат апетитот.